Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, денеска заврши амандманската расправа Комисијата за финансирање и буџет по повод ребалансот на буџетот за 2025 година. Социјалдемократскиот сојуз пристапи сосема одговорно и во функција на потребите на граѓаните. Она што беше приоритет, тоа го понудивме во овој ребаланс на буџетот и констатацијата дека власта нема слух за основните проблеми на граѓаните, ниту демократски капацитет да ги сослуша забелешките, да ги разгледа внимателно предлозите и на основа на тоа да се носат одлуките. Уште еднаш се покажа дека извршната власт, односно владата на ВМРО-ДПМН, ја контролира пратеничката група на ВМРО-ДПМН. Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата поднесоа денеска два клучни собраниски амандмани, како што претходно најавивме, и кои што се однесуваа на две приоритетни работи во државата. Еден амандман беше за поддршка и помош на настраданите, нивните семејства и повредените од пожарот Пулс во Кочани, со кои што финансиски средства треба да се заврши исплатата на оштетата, меѓутоа и сите други потреби кои што ги имаат оваа категорија на граѓани. Ова беше амандман кој што беше и шанса да пратиме порака за соработка, порака за единство, меѓутоа и порака за солидарност со граѓаните. Да покажеме дека институциите тука, кога најмногу им се потребни на граѓаните, како што во овој момент се потребни на граѓаните на Кочани. Вториот амандман, кој што го поднесовме, беше за справување со пожарите. Ова влада покажа крајна некапацитетност во однос на справувањето со пожарите. Секојдневно имаме пожари и немаме реакција од надлежните институции на соодветно ниво. Затоа не се случија ни за пожари, не се случи човечка жртва, не се случија целосно изгорени стопански капацитети, куќи на граѓаните, викенд куќи и така натаму. Затоа сметавме дека нема поголем приоритет од тоа сите заедно да обезбедиме финансиски средства преку овој ребаланс, кои што пред се ќе значат зголемувањето на бројот на пожарникарите, значи за нови вработувања, зголемување на платите на пожарникарите, заради тоа што навистина добро платени пожарникари може да бидат и добро мотивирани, а ако тие се добро мотивирани, тогаш и заштитата ќе биде на едно соодветно ниво. И секако дека ова беа пари со кои што можеше да се обезбеди и дополнителна опрема, тоа што е потребно и за кое што сите заедно ќе покажеме дека врвните приоритети не познаваат разлики, политички или било какви други. За жал, ВМРО-ДПМН, пратениците на ВМРО-ДПМН, знам и Влен, не ги поддржаа ниту овие два амандмани како врвен приоритет, а имајќи во предвид дека сите други амандмани кои што сметавме дека не се приоритет, односно не може да бидат ваков приоритет како што се амандманот за Кочани и за пожарите, ги повлековме токму во таа функција да понудиме две приоритетни области во кои што сите заедно ќе успееме да се соединиме или да пружиме рака за соработка. Мислам дека денеска во собранието се пропушти уште една можност, уште една шанса да покажеме единство и да покажеме дека граѓаните, проблемите на граѓаните и она што ни се случува сега во државата ни бидат заеднички приоритет. Благодарам.